Денес во Свети Николе беше одбележан денот на ослободувањето, 14 септември. По овој повод градоначалникот Дејан Владев ги презентираше сработените проекти кои се извршени за една година. Целиот наш ангажман е исклучиво за инфраструктура. Значи, досега ги асфалтиравме улиците Јанко Глигоров, дел од Гоце Делчев, цел потек од населба Рудина до Бел Камен, ги асфалтиравме улиците во место викано Лозов расадник. Сега во наредниот период ќе започне комплетна реконструкција на улица Пиринска, на дел од Гоце Делчев и Кочо Рацин, асфалтирање на улица во село Ерџелија во Градилиште, потоа асфалтирање на улица во Црнилиште, Горобинци. Паралелно со тоа е при крај изградбата на балон сала во село Ерџелија. Светиниколчани задоволни од реализираните проекти, а промените во нивната општина веќе биле видливи. Дали сте задоволни од проектите кои ги извршува општина Свети Николе? Да. Проектите? Па задоволни смо до сега. Фалба на овај новиот градоначалник. Добри, добри, задоволни сме, нема проблеми. Претходниот пат бев пред 4 години. Така да, има некои промени. Општина Свети Николе е ослободена во 1944 година и годинава ја прославува 78-та годишнина.